Како никогаш досега се палат оризовите полиња во Кочанско, состојбата е излезена од контрола. Алармот што го вклучија земјоделците со палењето на оризовата слама по жетва иницираше реакција на противпожарната единица за ставање крај на оваа лоша навика на земјоделците. Само овој месец Кочанската противпожарна единица евидентира 70 интервенции на опожарени околу 140 хектари плодно земјиште во Кочанско поле. Со лошата навика што имат земјоделците после жетвата да ги запалат страништата, при тоа без да размислуваат за никакви последици, ни по туѓите ниви кои не го имат соберено родот, ни по околните објекти. Затоа ние надлежните институции, сите што сме инволвирани во оваа проблематика, ќе изградиме стратегија со која мораме да ја сопреме оваа лоша навика, да се искорене и да се сопре загадувањето на воздухот што го дишеме сите. Проблемот со палење на страништата се најде како советничко прашање на седница на Советот на Обштината Кочани. Ке иницираме за секоја изгорена нива да се плаќа казна, вели градоначалникот Илиев. Ги искршивме возилата во нивите. Ние нема да имаме возила со кои ќе интервенираме за, не дај Боже, некоја друга ситуација. Тоа што ние како локална самоуправа ќе ги презимаме на вистина сите мерки што ни стојат на располагање, дека надлежните инспекцијски служби мора да се одиграат својата улога, во спротивно нема потреба да седат во канцелариите. 65 пожари, имаме 6 пријави. Во Штипско и Карбинско СМВ не е алармантна состојбата со палење на страништа. Овој месец штипските пожарникари интервенирали на 3 случаи на запалени страништа во Карбинци, Балван и Врсаково.